повеќе, има соодветни надлежни институции, нека испитаат и доколку е така, ќе зборуваме на таа тема. Врз основа на воведување на методот на стручна работа, управување со случај, кажав дека е добар метод и дека може да даде резултати. Но доколку имате искрена намера да им помогнете на лицата кои што се во социјален ризик, на семејствата кои се во социјален ризик, тогаш овие 80 лица во самите критериуми, кај што и вие ги набројавте, треба да стои дека приоритет ќе имаат лица кои што се наоѓаат во положба од социјален ризик. Или пак нивните семејства се во положба од социјален ризик. Почитувана колешке, доколку вработиме едно лице од ова семејство, ние автоматски помагаме на целото семејство. Лицето ќе си ја работи својата работна задача, а семејството ќе го извлечеме од положба на социјален ризик. На тој начин ќе имаме и помал број на корисници на социјална парична помош. Ви благодарам. Средства во буџетот и реално ќе им помогнеме на најранливите. Благодарам.